А еве како се случи раѓањето на Исус, Месајата. Неговата мајка Марија беше свршена за Јосиф. Но, уште додека таа беше девица преку светиот дух во незината утроба се зачина дете. Тогаш незиниот свршеник Јосиф, кој беше праведен човек и не сакаше јавно да ја посрами, реши во тајност да ја остави. Но токму кога наоми да го стори тоа, насон му се јави ангел Господов и му рече: Јосифе, чедо Давидово, не плаши се да ја земеш Марија за жена, зашто детето зачнато во неа од Светиот Дух. Таа ќе роди син на кој ќе му го дадеш името Исус, зашто тој ќе го спаси својот народ од неговите гревови. А сето ова се случи за да се исполни она што Господ го беше кажал преку пророкот Исаија. Ете, девица ќе зачне и ќе роди син. И ќе го наречат Имануел, што во превод значи Бог е со нас. Кога стана од спиење, Јосиф постапи така како што му беше наредил ангелот Господов. И ја зеде Марија за своја жена. Но Јосиф ја запази Марија како девица, се додека таа не роди син, кој тој му го даде името Исус.